Во недела со го ќе го има првото гостување како второлигаш и тоа во Кавадарци каде ќе игра против Тиквеш. На Кавадарчини тоа ќе биде прв надпревар во новата сезона бидејќи дуелот од првото коло со Беласица е одложен за 12 септември. Инаку во ова коло дербито се игра во Радовиќ каде Плачковец се пресекува токму Струмичка Беласица. Кај темите ЖФК Кочани по пораз од Тиверија со високи 6:0 во првото коло сега на свој терен ја пречекува екипата на спортски центар Истатов, актуелниот шампион. Гостингите објективно се фаворитки, меѓутоа Кочанчанки ќе се обидат да ги изненадат и да ги освојат првите бодови во новата сезона. Во третата лига Исток, Слога 1934 од Виница, во рамките на првото есенско коло гостува во Свети Николе каде ќе игра со Овчеполе. На другите надпревари играат во Штип, Кежовица против Брегалница, Голако, Долчево, во Пешчево, Кит Го, Пешчево со ФК Зрновка. Во пробиште и Прудар ја пречекува екипата на Малеш и во Свети Николе, Овчеполе игра против ФК Слога Виница.